La udarnosti mu pripađa samo na Allah. Gospodar od nasite svetovi, poznavatelot na site vidljivi i nevidljivi nešta. Gospodar koji kogo saka go vozdignuva, kogo saka go ostava vo poniženje. Gospodar kogo saka mu dava upadstvo so zasluga, a kogo saka go ostava temnina da talka. Салават и селя, мир и спас и благослов му испрачаме и му донесуваме на најсаканото створение на оваа земја. Најпочестениот од сите пегамбери, печатот на Аллаховата објава, милоста за сите светови Мухаммед ибн Абдилла, салаллаху алейхи ва селем. Мир и спас врз негова фамилија, негови асхаби, табеин, табеин, и сите следбеници на овој дин, кој во добро го седа до судниот ден и потоа, Аллахуме, амин. Во ведниот курански ајет, кој го цитирав на почеток, се наоѓа во Сурету Рум, во превод византици, под реден број 21. Сурету Рум 21, значи стих, ајет, Аллах Азе во Джелле вели. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Од докази дека Аллах е Господ, од докази дека Аллах е ваш Господар, е тоа што направи أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا, што Аллах создаде од вас жена. Жена од кого е создадена? Жена е создадена од човекот. Тука се однесува за првата жена, тоа е Хава, алейха салам. Аллах Азза ва Джелле ја создаде од реброто на Адам, алейхи салам. Зошто? Ли тескуну илейха, за да се смирите кај неја. وجعل بينكم مودة ورحمة. И Аллах направи да има меводе, сакање и милост еден кон друг меѓу маж и жена. Инне фи залик, навистина во тоа, во кое? Во тоа што Аллах е создаде жена од вас. Значи, Азрати Хава е стварно таде мали се нема. И Аллах направи човек кој ќе достигне на одредена возраст да има потреба за жена. Да има потреба да ја потполни својата половина. А тоа е жена или кажано брак. Зошто е бракот? Ли тескуну или ја? Да се смирите и ти и таа. Како што човек, кога е гладен, е немирен. Кога е жеден, е немирен. И му е потребно што? Да се нахрани, да се смири. Жеден е, да се напие вода, да се смири. Така и бракот, Аллах ја создал жената, ти да бидеш мир за неа, а таа да биде мир за тебе. И Аллах стави любов, сакање. Еден од друг да се сака, и да си има милост еден кој друг. Навистина во ова има знаменија, докази, аргументи за народ кој употребува фикр. Ли као ми, ја те фекрам за они кои размислуваат, како Аллах се жели 20 кои не се познавале, како Аллах ги спои, ги направи едно тело, од кое тело ќе се раѓаат утре генерации, ќе се раѓаат поколенија, деца, и така ќе функционира животот на оваа земја. Значи, бракот што е? Според курански принцип. Според курански принцип. Бракот е мир. Бракот е хармонија. Бракот е смирување. Бракот е сакање. А тоа сакање значи респект, почитување. Почитање некој друг. Меѓутоа, за жал, ако денеска разговараме за брак и за фамилија, колку има поплаки, колку има растурени бракови, кои само стојат формално, што рече еден, во тетратка има многу свадби закажано, половина се избришани, зошто се оладиле младите. Доаѓа дете од едно место, 18 години, девојката 17 години, оѓа се оладивме.
Што? Некој не бари направи магија. Не, не, умот и направи тебе. 18 годишко дете со ладило. Стахнува. Кого фарбаш? Кого мамиш? Меѓутоа, ние кажавме доле, телефоните, денешната слобода, помните џебови со пари денеска. Аллах го отворил дуњалукот. И лесниот начин до харам ти го уништуваат и бракот, и фамилијата, и семејството, и секое добро што треба да го најдеш. И затоа, во кратки срти, бидејќи малце жешко е топло, зборуваме за фамилијата е столб директ на исламското општество. И таа основна челија, таа камен темелник, диаме светла иднина. Диаме иднина во која можеме да се надеваме дека нашите деца утре се способни да бидат муслимани. Способни се да рече, јас викам Хасан и Хусейн. Не, јас сум Митре и Шмид и Стефан. Способни се утре да го чуват исламот, да живеат исламски и да умрат исламски. Не да бараат спас во дрога, во проституција, во некој илузерен свет, задоволство, музика, во ношни барови и така натаму. Затоа, само овој хадис научи го, за мене е доволно. За мене е доволно. Хадис го бележи има муслим. Ја често пати гледате, спомнувам муслим, Бухари. Зошто? Зошто денес кеме многу професори меѓу нас, кои викат, откаде ти ова знање? Не во Аллахи, ова знање не ми од никаде освен од книги. Од Бухари, Муслим, Куран, Суннет. И затоа не се плашиме да зборуваме. Секогаш отворено и снимано, документирано. Бележи има муслим. Во хадисе Бухари ради Аллаху анху, реков пегамбер, салаллаху алейхи васалам. Донесте салава на пегамбер, салаллаху алейхи васалам. Вели пегамбер салам. Динарун анфактаху фи сабилилла. Динар, кој ќе го потрошиш на Аллаховиот пат. Во динарун анфактаху фи ракаба. Динар, кој ќе го потрошиш за да ослободиш роб. Кажаме долу, што значи ослободување роба. Во динарун анфактаху фи мискин. И динар, кој ќе го поделиш и потрошиш за да нахраниш сиромов. Во динарун анфактаху аля ахлике. И динар, кој ќе го поделиш за фамилија, ќе го потрошиш за фамилија. Авамуха еджран. Најголема награда имаш оној кој ќе потрошиш динар за своја фамилија. Како да потрошиш динар? За луксус, за храна, за ресторани? Не, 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 не. Исламот кој вели трошиш на фамилија, значи ти се грижи за фамилија. Ти го воспитуваш дете. Ти му даваш курс на Куран. Ти му даваш наука. Му даваш патоказ во живот. Не да трошиш на облека. Облека и други може да му купи. Храна и друг може да му даде храна. Воспитание да потрошиш. Да потрошиш, што значи? Да седнеш со дете, да разговараш. Татко и син, мајка и ќерка, да разговарат за предизвици, за живот, за совет и така натаму. Вели пегаме селем, у адинару, вика вака. Енфактаху, аля ахлике, авамуха, еджран, елледин, енфактаху. Најголема награда имаш за динар кој ќе потрошиш своја фамилија. Во што? Во воспитување. Во што? Во образување. Во што? Во трошење време за дете да го научи занат или нешто што е корисно, или да го земеш да го научиш во джамија. Значи, замисли се, пегамбер со селем твели, најголем сева имаш пари, кои ќе потрошиш, ама кој е како да потрошиш? Да му даш пар, оди, прави што сакаш, доаѓа од два сати, не знаеш каде било твоето дете, и после фатило скрет, фатило некој лош пат, абе, не ти вреди куќа или да па ти кажам, не ти вреди персиски теписи, не ти вреди најскапосени лустери, не ти вреди конто 300.000 франги, ако немаш дома дете кој ќе рече, бабо, како си? Ако немаш ќерка која ќе има срам, која нема ти го осрамоти твојот образ, не ти вреди богатство. Богатство вреди кој имаш Бога во срце. Богатство е вреди кој имаш аирлија дете, која те почитува, која мисли за тебе, која кој ќе се за кафана почитува секој човек кој ќе го сретне попат. И човек кој ќе седне со него ќе ме машала, бе, а Ирлија, блазена, тој татко, каква Ирлија дете има? Е, тоа е богатство. Не е богатство што води Шевролет. Или таму Масарат, или не, што да речем. Тие се материални богатства. Овде ќе имале богати, богати луѓе. Знаете, најголем богаташ бил Карун. Имал Фараон, имали други. Кај се денеска? Богатство е средство, не е цел. Богатство е средство. Имаш
Средство да живееш. Ако можеш да помогнеш, да помогнеш. Ма не е цел. Цел е да бидеш човек. Секој трече селяма леко, мера, батара и така натаму. Затоа, еден податок. Читав и истражував, бидеше мора да се истражува да се дојде до информација. Не може бити чашевски. Вика, најмалку што има развод на брак во цела дунја, во целиот свет, е Палестина. Палестина, драги брача, тие се мажи, тие се луѓи, кои Алла ги одбрал да го бранат денеска динот и уметот. Не се кукајци, како други кукајци или издајци и предавници, кој те кани дома во твоја куќа во Техран и дозволува некој да тубие, гостин да ти губие некој. Тоа си крив ти. Тоа си крив ти. Како може гостин кај тебе дома некој да губи? Ама да не влегуваме во политика. Меѓутоа, најмал развод на брак има Палестина. Зошто е врашен? Па гледате овие луѓе што прават на фронт таму. Врзват камен на стомак, бе. Абе, немаат леб да јадат, бе. Абе, денес га спие овде, утре спие таму и пак вика Аллаху Ебер. Ја гледам жена му на Исмаил Ханије, ја прашуват за смртта на зениот сопруг. Вели, елхамдулила, негова животна желба беше да биде шехит, Аллах му даде шехит. Шехит. Ти, тебе, ти се тресе рака како треба да даеш за Аллах, за джамија, се тресеш. И мислиш да мосташ на син 1000, 2000, 5000, 5000, мислиш, син ти, пак ще рече фала. Не вели фала. И 5 милиони да мосташ, нема да рече фала. Остај му ахляк, остај му карактер, остај му почит, остај му сериозност, остај му дисциплина, е, тогаш можеш да се очекуваш на иднина. Значи, најмал процент на развод, на брак, на целиот свет, сите земји во свет, е Палестина. Зошто? Бидејши знаат дека Пејгамбер со селем, има еден хадис кој има слабост во него, рекол Пејгамбер со селем, абгадул халали инда Аллах аталак. Најомразена работа, а дозволена. Дозволена. Ама не е посакувана. Е развод на брак. Зошто? Бидејши кој се разведе двајца, и мажот и жена да ќе посегне по харам, десета шоста на дети ми, без култура, без воспитание, без образование, и не станува после криминал и така натаму. Затоа, Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем вели, «Куллукум раин, ва куллукум месулун ар раијетихи, фар раджулу раин фи бејти ахлихи, вал мерату раијету фи бејти езаучиха». Сите сте вие чобани пастири и сите сте одговорни за ваше стадо. Секој е одговорен за ваше стадо. Стадото негово е неговата жена и деца. И мора да ги почитуваш, мора да ги помагаш, мора да се грижиш за нив. Каде се движат, што прават, како прават и така натаму, како се облекуват. Сето тоа спаќа во грижа на фамилија. Бидејќи ќе бидеш одговорен пред Аллах за воќелје. Вели, Ебу Лесвет е дуели, и ќе завашам да не знам многу. Вели им вели на деца своји, Ебу Лесвет е дуели, од први генерации на исламот. Им вели на деца, о, деца мои, јас се погрижив за вас. И кога пред да се родите, и кога бевте мали, и кога пораснавте. Тие се чудат се, како моли, татко моли на деса, јас се грижам за вас пред да се родите, како бевте мали и големи. Ај, кога бевме мали, кога растевме, се грижеше, ама пред да се родиме, како се грижеше. И едно од детето моли, бе, бабе, вика, тато, вика, како се грижеше за нас? А ние уште не сме дојдени на оваа дунја, рече, мислев, размислував, каква жена ќе земам? Каква жена ќе земам? Од каков дамас, со каква фамилија, со каков намус, со каква вера, со каков карактер? Бидејќи ти машкото обично е на работа, жената е повеќе дома, мајката е поблиску со децата, таа ги воспитува децата, таа ги учи повеќе. Тоа е факт, тоа е вистина. И јас ви одбрав жена која се грижи за деца, жена која ги поучува децата на хаир, на добро, на намаз, на карактер и ред други работи. И затоа се грижи за вас пред да се родите. И затоа има еден Нух ибн Мерјем Кадија на Мерв, на место Мерв се вика во Иран, парно била исламска држава, имал тој слуга немуслиман. И вели на слугата да те прашам нешто, бе. Абе, черка ми пораснала, черка ми пораснала, ја бара многу луѓе за сопруга, многу стројници имам. Ти вака те гледам паметен си, што вериш ти за оваа работа? Човек нема, види, Пејгамбер ислам кога правеше хишрет, го седе еден немуслиман, се викаше Урејкит, да му покаже патот низ пустина, бе дише подобро знаеш. И нема ништо пречка ти да земаш од некој немуслиман кој има повеќе знање од тебе, кој не се коси со Куран и Сунет, има поголемо искуство во нешто. И овој вели, те гледам паметен си, ако си слуга, измечарки ме нема, ти што велиш?
Cerka mi je para mnogo luđe. Komu da ja dadam cerka mi? A reče, ti kadija, ti sudija, ti musliman, i mene me prašuješ, ako bi rekao, sakam da slušam tvoje mišljenje. Nije ništa loše da čuješ i drugo mišljenje. Reče, slušaj vam. Persicite, koga sakale da se žena ili čovjek čerka da maži, ti je gledale da dade za, persicite gledale za bogatstvo. Boga da je. Vizantijci te gledale u bavina, da je lična. Arapi te gledale pateku, doma, damaznak, od kakav soj dođa, soj. Dodeka, vaša ta vera, kaj muslimani, vaši od pegama rekao, fethver bi dati din teribet djedak. Izberi čovjek so vera, so moral. I će gi postigni sito vjera vodi. Znači, so vera, so moral. Čovjek kako je vernik. A po nas ka žena bara nema da tepa. Wallahi dođa žena mi kaže, kao wallahi maž mi udra šamari. Veli pegamer, kako ne se srami neko od vas? Sa bajle da udri žena na večer da legne su nijave. Kako ne se srami takvog čovjek? A da ne kažem danas koliko procenta, ne pravim se analiza koliko procenta je. Veli sega ti kogo će zemljiš? Persici, koji gledat bogatstvo pari, Vizanti su gledat ubavina, treti koji gleda damazlak, soj, koren, poteklo, ili pegamer rekao, izberi po vera i po moralu. Ti kogo će slediš? Ja prašam vas, vi kogo sledite? Gledajte čovjek kakva viza ima, kakva kuća ima. Če odgovarame site pred Allah za ođenje. Zato odgovornost na familije je mnogo, mnogo, mnogo široka tema. Ali sve koje neka stavi prst na glavu. Ako Allah ti dao stado, amanet na čuvanje, da li go čuvaš i da li ćeš da su bilo dobro pred Allah za ođenje. Da li istina se gordeš od tvoja familija ili se sramiš od tvoje dete. A to si ti kriv. Vidjet će rekao pejgamber sa sellem, kullu mauludin yuledu al fitre. Sve koje je novorodan će se rađa čisto, čisto, kako zid belo. Fa je balahu, pa negovite roditelji go pravat evrein, go pravat hristijanin, go pravat idolopoklonik. Znači ti roditelj si oni koji go oformuvaš deteto, da bide čovjek ili da bide hajman. Pa inša Allah, taj Allah da ne uplati, da ne stavi na prav pat, da ne pokaže dobroto kako dobro, da go sledime zloto kako zlo, da go izbegnuvame. Da ne pokaže istinata kako istina, zabludata kako zabluda. Go molim Allah za ođele da ne upati naši familiji, naši semenstva, da go čuva umetot od zloto na duši.